со над 180 настани. На 7 октомври ќе стартува новата театарска сезона на македонската опера и балет. Најавени се богата програма и ново гледалиште. А како најголем спектакл за сезоната, се очекува да биде премиерата на мюзиклот посветен на Тоше Проески, насловен «Тајно моја», кој ќе биде изведен на 9 март 2017 година. Годинава, за разлика од претходната сезона и од претходните сезони, ќе имаме многу поширок спектар на представи, концерти, спектакли и останати настани. Генерално и пројката е многу поголема од досега. Ќе имаме, ако не се лажем, околу 180 настани во цела сезона, тоа значи дека секој втор ден ќе имаме настан на сцената на Македонска опера и балет. Она што можеме да го најавиме како најголем спектакл во оваа сезона е мюзиклот «Тајно моја», посветен на нашиот најпопуларен пејач Тоше Проески. Наредната година се навршува 10 години од неговата смрт и токму таа намена, во негова чест, ќе биде направен конкретен мюзикл кој што е предвиден да се одржи на премиерно на 9 март 2017 година. На сцената на МОП ќе се одржи прошталниот концерт на групата Лепи Сол, која слави 40 години од своето формирање. А за средината на ноември, најавена е и светска премиера на представата Клеопатра, во чест на 25 годишното искуство на прима балерината Александра Мијалкова. Од македонската опера и балет информираат дека ќе се приклучат во хуманитарната акција за помош на поплавените подрачја во Скопско, донирајки дел од својот приход.